Правиме анализа за аферата прислушкување. Ве молиме, кажете ми за аферата прислушкување. Одлична афера, се прашувате зошто одлична? Па ги зби нашите редови, и ВМРОвски и СДСМовски. Видете сега. И СДСМ се патриоти, пошто они, нели, сега откриваат документи кај што се докажува корупција. Значи, они се патриоти. Овие ВМРО се патриоти, пошто ги гонат овие од СДСМ и странските служби кои што сакаат да ни влезат у џигер. И фактички кај нас у Македонија сите се домашни патриоти и домашни предавници. Хаос, човече, хаос, еј! Ве молиме, госпоѓе, кажете за аферата прислушкување. Па, многу стана раскалашно нашето општество. Сите се љубовџии, на сите им мрда опавчето. Сега више нема договарање по телефони, ајде маче да се видиме, да се позезаме, да се погушкаме. Сите ќе си седат мадро, да не им биде модро ако СДСМ им ги извадат гласчињата на пресконференција, ќе си јадат боксови у фаца. Ова е моментот кога Македонија конечно ќе стане поштена.